Тиранска платформа или декларација на албанските политички партии, дефинирање на суштинскиот документ за кој македонскиот народ се крина на нозе и за кој се уште немаме конституирано влада на Република Македонија, а веќе со денови во собранието се води расправа без прогрес. Дека ваков документ постои, албанските пратеници без превес говорат и гласно ги истакнуваат договорите и преговорите. Пратеникот на ДУИ Ејуб Халими, со цел да ги отстрани дилемите околу заедничката декларација на албанските политички партии, ја прочита декларацијата која подпишена од албанските политички партии. Првата точка, како што рече Халими, е постигнување целосна рамноправност во согласност со Охридскиот договор и Уставот. Ова е програма и платформа на албанските политички партии. И решението на сите тие проблеми ќе придонесе во демократизација на општеството во Република Македонија. Првата точка е постигнување на целосна рамноправност согласно Охридскиот рамковен договор и Уставот на Република Македонија. Правилно спроведување на принципот на мултиетничност во Уставот на Република Македонија, каде албанците се сметат како државотворна нација, поддржување на секаква правна и уставна иницијатива која ја зајакнува националната рамноправност на албанското население. Мислам дека, верувам дека немате ништо против рамноправноста на заедниците во општеството. Постигнување на целосна јазична еднаквост, употреба на албанскиот јазик во сите нивоа на власта и гаранција за неговата примена како фундаментално и уставно право. Уставот на Република Македонија треба да утврди дека македонскиот јазик и неговото кирилско писмо и албанскиот јазик со неговото писмо се официјални јазици во Република Македонија. Сеопфатна дебата за знамето, химната и државниот грб на Република Македонија со цел државните символи да ја рефлектираат општествената мултиетничност и етничката рамноправност. Ако Заев лаже дека не постои тиранска платформа, господинот Ејуб не лаже, истакна во своето обраќање Антонио Милошовски од ВМРО-ДПМН. Ако господинот Зоран Заев лаже дека не постои договорена платформа и прифатена од Тирана, господинот Ејуб Алими не лаже. Ако господијата Шетеринска лаже дека нема разговори за резолуција за осуда на наводен геноцид врз албанците, господинот Ејуб Адеми не лаже. Ако господинот Заев лаже дека не е разговарано заменување на устав, на закон, на територијална реорганизација, кантонизација, господинот Зијадин Села не лаже. Ако Социјалдемократскиот сојуз преко господинот Тунтев лаже дека платформа од Тирана не постои, граѓаните во Охрид и во Битола и во Скопје, и во Струга, и во Веле знаат дека платформата постои и некој кој што е уценен, аболициран, заглавен во криминал, за да се извлече себе си од судските процеси, ја прифатил таа платформа за да се избави како личност и како политичар. Немаме против никој да има своја платформа, но имаме против кукавички да ја подметнува после избори. Истакнувајќи дека платформа има, истата е прочитана од пратеникот Ејуб Халими, Илија Димовски од ВМРО-ДПМН порача до СДСМ да се распушти собранието, па да излезат пред граѓаните со платформата на нови избори. Да најдеме гаранција денеска. Денеска, ако најдеме гаранција, денеска да го распуштиме собранието на Република Македонија. Уште денеска ќе биде избран председател на собранието на Република Македонија, што ќе има единствена улога да распише брзи локални избори и да распише брзи предвремени парламентарни избори. Ајдете, па со оваа платформа, ако победите заедно со сите ваши ветувања за минимална плата, за радиодифузна такса, ако победите, ние нема ниту една запирка да ве стопираме за да ги реализирате ветувања. ВМРО-ДПМН и коалицијата за подобра Македонија немаат никаков проблем за председател на собранието на Република Македонија или на било која друга функција која што е бира собранието на Република Македонија да биде избран било албанец, било турчин, било србин, било бошњак, било влав, било ром, без никаква дилема. Но имаме проблем кога некој се обидува мнозинството од македонскиот народ и помалите етнички заедници да ги исклучи од процесот, ве молам,
ве молам на никого не дофрла, ве молам на никого не дофрла, да ги исклучи од процесот на одлучување.